Добар ден, почитувани гледачи. Деновиве е актуелна една тема која навистина дигна прашина, но за жал таа прашина во себе содржи и азбестни честички или влакна, кои што се опасни по живот и за сите оние кои што се изложени на тие азбестни влакна, навистина потенцијална опасност, дури после 20 години да имаат реперкусии по собственото здравје. Денес зборуваме на оваа тема со мојата гостинка, доктор Даниела Чинголска, специјалист по социјална медицина и јавно здравје. Добре дојдовте во Лупа и во телевизијата ВМ. Добре ден. Доктор Чинголска, ние и пред неколку денови направивме едно интервју кога оваа тема ја актуализиравме во нашиот дневник. Да појаснам за гледачите кои што не се упатени, кои што можеби не го гледале прилогот, станува збор за промена на кровот во основното училиште Христо Узунов, кој што беше со азбестни плочи години наназад, и тоа е навистина една добра иницијатива на општината и сите чека да се случи тоа, но за жал начинот на кој што се прави тоа е навистина крајно несоодветен за третирање на еден ваков опасен материјал како што е азбестот, и родителите со право реагираа затоа што во директна опасност се доведува здравјето на нивните деца кои учат во ова училиште, но не само здравјето на децата, туку и на работниците кои што таму ги изведуваат градежните зафати, наставниците, оние кои што живеат во околината на ова училиште, и тоа не поттикна еве малку да позборуваме за азбестот како материјал, зошто и кога најмногу се употребувал, зошто се уште имаме предмети, еве покриви или некои дури изгради, цели изградени од овој материјал, и како тој треба да се отстранува и колку навистина опасен по здравјето на луѓето. Азбестот, што да се каже за азбестот, тоа е еден технички исклучителен материјал кој што има многу убави и корисни технички својства. Својства од типот на еластичност, незапалливост, неелектричен спроводник, физички и хемиски е инертен, понатаму е добар акустичен, добар термички изолатор. Значи има многу својства кои што го прават корисен во употребата на многу производи. Така да сите тие својства, сите производители, сите индустрии на некој начин ги искористила за да направат повеќе од 3000 производи кои што не окружуваат во нашата околина. Дури тутунската индустрија си нашла својство кое што ќе го искористи за да го употреби азбестот во својот производ, а тоа е цигарата. Значи, тутунската индустрија го става азбестот како додаток во секоја цигара, само да постигне косметички ефект. А косметичкиот ефект е додека цигарата гори, пепелта да не паѓа од цигарата, значи цигарата да остане цела. Значи, за да постигне еден таков ефект, тутунската индустрија ризикува и го става меѓу сите други штетни супстанции во цигарата и самиот азбест. Употребата, значи, на азбестот била голема и сеопшта, се до потврдувањето на врската помеѓу азбестот и азбестозата, азбестните плаки на плеврата од белите дробови, мезотелиомот и белодробниот карцином, кај експонираните работници кои што работеле во индустрија каде што се произведува или се употребува азбестот. Првиот случај на азбест е регистриран во 1907 година во Англија, додека на нашите пошироки простори во Словенија, во Салонит Анхово, првите два случаи на азбестоза се регистрирани во 1981 година, од кога што се смета и дека почнува таа епидемија на болести предизвикани од азбестот. Сега нас како од медицински аспект, мене од социјално-медицински аспект не интересира кои се тие својства на азбестот, уствари сите тие својства на азбестот како делуваат врз здравјето на организмот и како делуваат врз здравјето на целокупното население.
И сега рековте дека азбестот навистина има голем број позитивни својства кои што се користеле во минатото и се уште сигурно се користат за некои намени, но има негативни својства кои што се покажуваат или се докажуваат во одреден момент, односно кога азбестот како материјал почнува да се распаѓа на некој начин, значи кога ќе почнат да се ослободуваат тие азбестни честички или влакна. Значи, тоа е или од дотраеност, или од кршење на материјалот, од несоодветно чување и однесување со ваквиот материјал. Сега, конкретниот случај кој што нас не испровоцира да обработиме оваа тема е, како што кажав, промената на кровот во Основното училиште Христо Узунов и не само овде. Сега да не биде повикано само ова училиште, значи во повеќе основни училишта имаше промена на кровните конструкции кои што беа од азбест и предходно и можеби не сме ни дознале дека и таму се правило на несоодветен начин. Во моментов исто така се работи на основно училиште во Елшани, ќе се работи на основно училиште во Пештани, така да можеби таму се применува истиот начин како и во Основното училиште Христо Узунов. Ова не сакаме ние да го етикетираме тоа училиште, да не биде погрешно сватено, туку сакаме да поттикнеме едно подлабоко размислување кога се ракува со овој материјал, да се ракува на вистина онака како што треба по сите стандарди, а во случајов не беа испочитувани. Родителите реагираа и од тука се поттикна и поттекна дека азбестните плочи се фрлат буквално од кровот во дворот, во дворната површина. Нормално при фрлањето тие се кршат и се распрснуваат насекаде. Тоа е тоа што е опасно всушност. Ајде малку за тоа зошто тие честички се опасни, како навлегуваат во човечкото тело и многу интересен е фактот кој што ми го кажавте кога претходно разговаравме дека не мора да има некакви индикации во моментот кога ќе стапиме во контакт со тие честички, туку тоа може да се јави дури 20 на години подоцна. Така. Значи, денес се знае дека азбестот поради својот хемиски состав не е опасен за здравјето на луѓето, меѓутоа опасна е неговата структура. Значи, тој е силикат со влакнеста структура, кој што кога е врзан во некој производ, еве на пример во кровните плочи, азбестните плочи, е тврдо врзан и не е опасен. Меѓутоа кога ќе се кршат тие плочи, се ослободуваат тие влакненца при кршењето, нели, при уништувањето, или ако не мора да се кршат механички од некого, туку ако од дотраеност, од дотраеност. Значи се ослободуваат тие азбестни влакненца, кои што всушност нивната влакнеста структура и иглеста структура ги предизвикува ефектите во нашиот организам. Значи, ние сме експонирани на азбестни влакна преку водата, преку воздухот, понатаму преку површините. Значи, пошто рековме дека се употребува, нели, се наоѓа во повеќе од 3000 производи кои што не обкружуваат. Така да, меѓутоа најголемата опасност, најголема и најопасна, да речем, контаминација за здравјето на човекот од азбестот е при инхалација, односно кога сме експонирани на азбестни влакна во воздухот. Што се случува кога ќе навлезе азбестното влакно преку нашите дишни патишта во белите дробови? Во белите дробови доаѓа азбестното влакно, се заглавува тука и се однесува како страно тело, како и секое друго страно тело кое што би влегло во нашиот организам. Околу тоа азбестно влакно се формира еден процес на воспаление, каде што се вклучени сите медиатори на воспалението. Сега, тој процес на воспаление е зависен од имунитетот на човекот. Значи, доколку имаме совршено развиен имунитет на човекот, би можел да се изолира тој воспалителен процес и да не се проширува или барем прогресијата да биде многу подолга. Меѓутоа, ако станува збор за човек кој што има помала имуна способност, организам со помал имунитет, значи во тој случај може многу побрзо
да направи проблеми и штета тоа азбестно влакно. Но нема никаква можност организмот сам да го исфрли тоа азбестно влакно. Значи без разлика на тоа колку човекот неговиот имун систем е јак, не може да го исфрли. Тоа е странно тело и останува тука. Само индикациите може да бидат помали и побавни. Инаку и можат различни манифестации да се јават. Значи, ќе дојдеме до тоа. Значи, ако се тој воспалителен процес понатаму води до развивање на фиброза. Тоа е кога ткивото на белиот дроб, функционалното ткиво, кое што го содржат алвеоли, преку кој што се врши таа размена на гасови, значи на кислород и јаглерод диоксид, се заменува со едно сврзно ткиво, ожилно ткиво, кое што нема таа функција. Значи, тоа е мртво ткиво во однос на функционалноста. Сега може да дојде последицата, значи, од тој воспалителен процес може да биде фиброза, која што може да биде локална или може да стане дифузна, значи да запати поголем дел од белодробието, или може да биде белодробен карцином или мезотелиом со малена неоплазма на обивката на белите дробови. Значи, денес се знае дека изложувањето на прашина во која што се содржат азбестни влакна доведува до азбестоза, доведува до плеврални плаки, до мезотелиом или карцином на белите дробови. Понови студии дури евидентираат и карцином на дебелото црево, како резултат на механичко дејство на влакната на азбестот. Што е она што ќе ве индицира вам лекарите дека станува збор за азбестоза? Значи, како ќе ги поврзите работите? Затоа што рековме дека децени подоцна може да се случи тоа. Значи, што е тоа што ве наведува дека станува збор за таа болест? Азбестозата е немалигно заболување, меѓутоа е прогресивно и реверсибилно. Требаат, како што рековме, од моментот на експозиција до развивањето на првите клинички симптоми може да поминат 15, 20 па и повеќе години. После поминати тие години, значи доаѓа до развој на симптомите кои се резултат на тие промени што ги кажавме во организмот, значи стварање на фиброза и замена на функционалното ткиво белодробно со нефункционално сврзано ткиво. Ќе се поврзе болеста по пат на анамнеза на пациентот, значи ќе има историја на работа со азбест. И кај азбестозата и кај ова друго заболување што го спомнавме, плевралните плаки, значи има карактеристична рентген снимка, која што да не навлегуваме во тоа како изгледа рентген снимката, меѓутоа има карактеристични знаци на рентген снимката според која што може да се тврди дека станува збор за заболување предизвикано од азбестот. Во однос на мезотелиомот и на белодробниот карцином пак исто со по пат на анамнеза и историја на болест може да се поврзе, да се дојде до таа врска помеѓу значи работната анамнеза зборам, помеѓу изложувањето на азбест и настанувањето на ова заболување. Мезотелиомот како малиген карцином, малигна неоплазма на белодробната обвивка во занемарливо мал процент е сретната кај луѓе кои што немаат во минатото историја на експозиција на азбест. Значи, скоро 100%, нема 99% од случаите кај кои што е диагностициран мезотелиомот во минатото биле експонирани на азбестна прашина. И сега, не сите луѓе кои што ќе дојдат во допир со азбестната прашина и ќе заболат. Рековме, тоа пред се е важен каков е имуниот систем, да. А и некои други фактори предпоставувам. Сега, кога станува збор за градежни работници, рековте дека земате анамнеза, може би имате и податоци, за тоа подоцна ќе зборуваме, може би се пријавуваат кај вас оние кои што се градежни работници, кои што работат на такви места, па имате претходно некакви податоци. Но во овој случај, кога станува збор за контакт со азбестот на една поширока маса, еве, тука се во прашање ученици, граѓани, така натаму, тогаш како ќе откриете? Мислам, не може и да земете анамнеза некоја, може би нема да ве наведе дека имале допир со азбестни честички. Значи, во случајот со азбестоза и со плевралните плаки, во однос на рентген снимката има карактеристични знаци. Во однос на карциномот
И мезотелиомот, ако немаме историја позади историја дека постоела таква експозиција на азбест, значи не може со сигурност да се тврди дека потекнува од таму, дека причината е од азбестот. Вие бидејќи сте дел вашето одделение дел од Центарот за јавно здравје, меѓу другото вршите и едукација за здравје на граѓаните, значи и на помладата популација и на повозрастната и така натаму. Колку ги едуцирате градежните работници конкретно за овој случај, како да се заштитат од азбестот или од некои други опасни материјали кога работат со нив, затоа што јас имам мнение дека овие работници кои што моментално работат на отстранување на азбестните плочи на кровот на Основното училиште Христо Зунов, многу и не знаат со што имаат работа, затоа што не видовме ниту да се заштитени, ниту да имаат некаква заштитна облека, ниту некои заштитни маски, ниту пак и начинот на кој што ги отстранува плочите онаков каков што треба. Кажавте дека треба тие прво да се наводенат и то не со силен млаз, туку со помал млаз, затоа што и тој може да ги распрска частиците, па потоа да се отстрануваат. Хајде малку нешто околу тоа, како сето тоа постапката треба да течи и како тие треба да бидат заштитени. Вака сега, во однос на превенцијата, јас можам да кажам дека превенција од овие заболувања е нормално да избегнеме експозиција. Работниците, да, се тие кои што најмногу се изложени и пред да почнат со работа со азбест, мораат задолжително да бидат известени и информирани од работодавачот, значи со каков материјал ќе работат, кои се последиците по нивното здравје и што треба да се превземе. Во однос на едукација на тие работници, значи треба да се побара од конкретно од Центарот за јавно здравје, работодавачот, бидејќи ние не знаеме кој работи и каде работи, значи треба да побара едукација за да едукацијата биде спроведена. Дали за конкретниот случај некој побара од вас некаква едукација или некакви информации како да се однесуваат? Од кај нас не. Во однос на тоа како треба да се заштитат и во однос на тоа како треба да се работи со азбестен отпад, постои правилник и колегите од хигиена во Центарот за јавно здравје се покомпетентни да кажат за правилникот, значи начинот на кој што треба да се постапува со тој азбестен отпад и начинот на кој што треба да бидат заштитени. Тука се и колегите од медицина на труд, бидејќи се работници кои што работат со азбест, би требало да подлежат на редовни прегледи во службите на медицина на труд за следење на нивната здравствена состојба. Во колку се забележат некакви промени кај здравјето на тие работници кои што биле поврзани со азбестот, треба да се направат понатамошни истражувања, значи рентген снимки и понатамошни истражувања за кои што конкретно си знаат колегите од медицина на труд што и како. Додека во однос на работници кои што веќе покажуваат знаци заболеле од некој вид на овие заболувања, дали од азбестоза или од плевралните азбестно асоцирани плаки, кај тие треба постојано да бидат исто така под редовни контроли и треба да биде вклучена секундарна превенција, што подразбира редовно вакцинирање против грип или инфлуенца, понатаму брзо реагирање при секоја појава на нови респираторни инфекции, за санирање на тие инфекции, бидејќи за тие пациенти би можеле тие дополнителни инфекции да бидат копни. Так, сега, што да направиме во конкретниот случај? Дали е подобно родителите само иницијативно да ги донесат децата на некој превентивен преглед или може би училиштето или вие можете да организирате некакви прегледи или воопшто и граѓаните кои што се чувствуваат загрозени можат да дојдат на некакви превентивни прегледи или е тоа малку широко, општо и рано да се прави нешто такво? Да, и ние во Центарот не би можеле да направиме такви прегледи, бидејќи ние работиме на превенција. Сепак во разговори со нивните матични лекари и педиатри би ги упатиле понатаму што и како да постапуваат. Меѓутоа многу е
рано за да може било што да се констатира. Дали има некаков временски интервал кој што е опасен за контакт со азбестот или и еден час да си или половина час има иста опасност како и неколку денови да си? Не. Значи, изложувањето на азбестната прашина може да доведе до непосредна и до посредна опасност. Непосредната опасност се манифестира со појава на азбестни телца и фиброза, чија што појава е право пропорционална со инхалираниот загаден воздух. Значи, колку повеќе имаме инхалирано азбестна прашина, толку повеќе ќе се јавуваат тие азбестни плаки, азбестни тела и фиброзни плаки и фиброза во белодробието и тој процес ќе биде развиен. Додека, значи, ако имаме помала експозиција, може да биде тоа нешто минимално, значи тие промени да бидат минимални и да не предизвикаат некоја, да речеме, штета на организмот. Меѓутоа, во однос на посредната или индиректната опасност од изложувањето на тие честички, се појавите на мезотелиомот и на карциномот на белите дробови. Значи, тука не важи правилото, ако е помалку, може да не се разболиме. Туку, буквално тука важи принципот на предпазливост, односно е значаен принципот на предпазливост, бидејќи и мала количина може да доведе до заболување, а и поголема количина не мора да доведе до тие видови на заболување. И сега малку околу заштитата на работниците кои што работат со овој материјал, каква опрема треба да носат и како треба азбестот да се складира. Значи, тој е класифициран во опасен отпад, значи поинаков начин од останатиот отпад треба да се класифицира и да се депонира. Ние за жал не знам и дали имаме таква депонија за опасен отпад и знам дека проблем е и медицинскиот отпад каде да се складира, камоли ваков отпад кој што може да биде опасен по здравјето. Во однос на тој дел, значи санацијата на азбестниот отпад мора секогаш оние кои што го санираат азбестниот отпад мора секогаш да се водат и да почитуваат две начела. Првото начело е при ракување со тој отпад да биде запазено еколошкото начело никакво загадување на воздухот и водата, односно да се одбегне проблемот со загадување на околината од аспект на емисија на тие азбестни честички, значи со неправилно ракување на азбестниот материјал. Другиот аспект, односно другото начело е да се внимава на безбедноста, што зборевме, на здравјето на работниците кои што работат со тој азбестен отпад. Значи, работниците си треба да имаат посебна опрема, со посебни маски, со посебни HEPA филтри кои што не ги пропуштаат тие честички. Понатаму отпадот треба да не се крши, како што спомнавме, насилно, значи да не се управува со него, многу внимателно да се складира во посебни вреќи, обележани да бидат тие вреќи со дека се работи за азбестен отпаден материјал. Транспортот исто така е одреден со тој правилникот и местото на депонија. Пак ќе речем за ова, колегите од хигиена би можеле нешто повеќе да кажат, бидејќи тоа е нивни домен веќе. Така. Сега, каде да вараме одговорност? Кој се е одговорен при вакви ситуации? Предпоставам одговорна е фирмата која што ги ангажирала работниците, која што не ги информирала што и со каков материјал ќе се соочат. Одговорни се и оние каде што се вршат зафатите. Во конкретниот случај одговорност треба да понесе и општината, бидејќи сето тоа ни се случува токму тука и таа која што ги врши и ги финансира градежните работи. Инспекцијските служби се тука. Значи, кого се да повикаме? Значи, сите што ги набројавте можеме да ги повикаме и вклучително сите ние би можеле да се повикаме, бидејќи информацијата е најважна. Значи, треба да бидеме информирани за се. Очигледно дека тука неинформираноста одиграла голема улога. Така да не можеме да посочиме прст на некого конкретно, значи јас пак би рекла дека сите ние сме имаме дел од таа вина.
Така. Еве, за среќа некои родители биле посвесни и посовесни, поинформирани, па забележале што се случува. Инаку се можеше да помине така и никој ништо да не забележи, а потоа кога ќе дојдат последиците да се чудиме од каде и зошто. Многу родители не се закануваат, туку единствено во една ситуација на немок, не знаеки што да направат, рекоа дека додека сето ова трае нема да ги пуштат своите деца на настава. И сугерира да се прави сето тоа во неработни денови или пак да се скратат часовите, па некакви мерки да се најдат како би можеле децата да се што помалку изложени на опасност. Тука губат, значи децата и училиштето, наставата трпи и сето тоа. Така е, сите губат. Да, еден меѓутоа символ. најважно е здравието на децата, така да може на сметка на наставата да го истакнеме еве здравието на децата како поважно, така да би можела таа мерка да се спроведе доколку мислат надлежните дека е спроводлива, додека се работи на отстранување, значи децата да не одат на училиште или пак во тек на викенди да се работи. Така. Општината од кога беше алармиран случајот, веднаш излегоа екипи, инспекторите на терен, воочија тоа што воочија, имаше остатоци, значи имаше и фотографии од родители направени, можеби во моментот кога тие таму биле изгледало навидум се дека е во ред и се дека е чисто, затоа што тоа што е во воздухот не можеме да го забележиме, само тоа што е видливо. Но тие честички, како што рековме, се распространети насекаде. Сега единствено што се направи конкретно од јавното предпријатие Комуналец наредниот ден после актуализирањето на проблемов со цистерна го измиле, го изчистиле училишниот двор во училиштето Христо Узунов. Колку тоа може да помогне во една ваква ситуација? Може да помогне, значи со механичко чистење, бидејќи рековме дека самите азбестни влакна не се опасни по нивниот хемиски состав, туку по нивната физичка структура. Значи со механичко отстранување би можело да се постигне. Значи мислите дека сега е намалена опасност или дека веќе нема опасност? Па веројатно е намалена. Така. Предпоставувам дека сега и работниците поинаку ќе се однесуваат при отстранувањето на тие азбестни плочи. Ова еве нека ни биде, за жал на грешките се учиме, ама да се научиме барем. Нека биде ова прво и последно вакво несакано искуство и да се однесуваме онака како што налагат. Имаме правилници, значи има правила, има и закони, но да ги почитуваме, да не ги занемаруваме истите. Се во една трка со времето, што побрзо да се завршат работите, некогаш на штета дури на нашето здравје. Така. Сега малку ќе ве одморам, време е за реклами, па потоа ќе зборуваме за некои други аспекти од она што е делокруг на вашето работење. За сите љубители на вкусната храна, Village Bistro со нова понуда. Похован пилешки стек со гарнир 120 денари, пилешко во кари сос со гарнир 120 денари, свинска шницла со гарнир 120 денари, ќофте во сос со гарнир 100 денари, пилешки стек со гарнир 120 денари, риба ослич со гарнир 80 денари, колбас со граф 100 денари. Village Bistro се наоѓа на улица 7 ноември во непосредна близина на автобуската станица. И шо сега, море? Кој век сме ушче со дрва да се расправаме? Ти Велев Митич, не земај дрва. Зеде ко за ине дрва, цепеше и глата расцепи. Ни рампи, ни мампи. Ни дрва, ни мрва. Ни титкање, ни миткање. Ни чумкој, ни сажджи. Видиш убајнај. Што го се сеш и се уживаш. Се уживаш, братче, тоа е. Печки на пелети во Кармен Бау центар Охрид. Супер топло за секоја визита. Седиш и си уживаш. Зато печки на пелети само во Кармен. Ко ти Велев, немат појќе тантара-пантара. Традиција и квалитет. Преку 50 годишно искуство. Житолеп Охрид.
Житолеп Охрид ви нуди широка палета на производи од собствено производство. Житолеп Охрид. Кам, постојано ниски цени. Круша 1 килограм 62 денари. Мешано сирење 1 килограм 255 денари. Пиле свежо 1 килограм 125 денари. Чадори 119 денари. Кам, купувај мудро. Фризерско студио Анита на булевар Туристичка во мини базар Гранит. Бидете препознатливи со свој собствен стил, но пред се, секогаш имајте здрава, убава и негувана коса. Ви нудиме професионална услуга со најквалитетни препарати за нега на коса од познатата марка Ревлон. Бидете со стил, фризерско студио Анита. Краток одмор, продолжуваме ние со нашиот разговор. Како што реков, вие сте дел од Центарот за јавно здравје и во вашиот делокруг на работа имате повеќе активности. Сега, значи, вие сте специјалист по социјална медицина и јавно здравје. Што тоа всушност значи? Интересно е што кај вас се слеват сите оние податоци од нашата општина и од еве и од матичните лекари околу бројот на заболени, околу оние заболувања кои што се најзастапени, значи едни статистички податоци кои што се неминовни за да знаеме каква е состојбата, а впрочем и здравствената Светската здравствена организација ги бара ним, за да имаме една слика и една здравствена политика во државата, значи на кое ниво се наоѓаме. Како се снаоѓате со тоа, затоа што знам дека многу не беа ажурни матичните доктори во доставувањето на тие податоци. Тоа барем ми е познато од она кога ќе правиме интервјуа за грипот и за некои други заразни заболувања, затоа што многу пати граѓаните или не ќе се јават на матичен лекар, се лекуваат дома, или пак ќе се јават на матичен лекар, па тие нема да пријават, така да податоците не се онакви реални какви што се. Сликата значи не е реална. Како е, еве вие ќе ни кажете ситуацијата во вашето оделение и со што вие се соочувате? Значи, оделението за социјална медицина во склоп на Центарот за јавно здравје Охрид. Меѓу другото, значи, една од активностите е здравствена статистика и информатика на податоците од примарната и секундарната здравствена заштита. Тоа е, морам да кажам, неомилениот дел на работните обврски на секој здравствен работник, меѓутоа е дел без кој што е невозможно да се креира било каква здравствена политика, а најмалку да се креира некоја ефективна здравствена политика. Ниту па без тие податоци може да се управува, да се планира, да се евалуира било каде во светот, ниту па кај нас. Статистичките податоци во здравствената статистика, значи секој податок, секоја бројка представува човечко суштество. Секоја диагностицирана болест и забележена како бројка кај нас, крие позади себе човек кој што се разболел, човек кој што се прашувал дали може да се лекува, дали може да се излекува, семејство кое што се грижело за тој човек додека бил болен. Исто така податоци за смрт, дали се работи за млада или стара смрт, секоја бројка, секој податок за смрт укажува на изгубена личност. Значи, овие податоци овие бројки се всушност луѓето. И мораме да пристапиме со сериозно, значи, кон водењето на тие евиденции и кон доставувањето на тие евиденции. Собирањето на податоци, на тие бројки, за заболувањата, за смртта, движењето на трендовите на тие заболувања,
податоците за кадарот, за организацијата на здравствената заштита, за мерење на количината колку е искористена здравствената заштита, значи сите тие бројки всушност ни помагаат ние да разбереме зошто населението на нашата територија се разболува и што е тоа што го убива нашето население. Значи тие бројки се битни за да можеме да направиме било каква компарација за било која функција на здравствениот систем. Значи дали за одредено заболување, дали за одредена конкретна за одредена активност која што е спроведена во здравствениот систем за подобрување на нешто. Мораме да измериме пред да ја состојбата пред така, и после, состојбата пред и после уклучената активност, за да видиме дали имаме ефект, немаме ефект или сме останале на истото. Имавме, да, проблеми во однос на собирањето и на доставувањето на податоци. Меѓутоа, состојбата сега е подобрена, можам да кажам, и да се заблагодарам на лекарите кои што ја сватија важноста, значи, на доставувањето на податоци кај нас. Оделението за социјална медицина е овластено и задолжено за прибирање на податоци од сите здравствени установи на територијата на Охридскиот регион, значи Охрид, Струга, Дебар, Вевчани. Тие податоци се слеваат кај нас квартално, според Законот за евиденција во областа на здравството, значи секоја здравствена установа, дали е јавна или приватна, дали има договор со фондот или нема, значи сите ординации, општи, специјалистички, стоматолошки, сите јавни здравствени установи, болници, сите тие би требало да доставуваат квартални извештаи во нашето оделение за утврдените заболувања кои што се запишани кај нив во тек на нивната работа. Тие извештаи би требало да ги доставуваат најдоцна до 10 во месецот за претходниот квартал. Исто така и аптеките доставуваат извештаи, меѓутоа тие доставуваат само еднаш годишно за екипираноста со кадар. Тие податоци, тие извештаи што стигнуваат кај нас, се подлежат на логичка и математичка контрола од нас, на компјутерски внес и понатаму се анализираат, се проучуваат и од нив произлегува крајниот производ, односно крајната цел на тие податоци, изготвуваме информации, извештаи, анализи за одредено заболување, за состојбата со кадарот, состојбата со мрежата на здравствени установи во регионот. Подготвуваме всушност анализи кои што ни се предвидени според Националната програма за јавно здравје. И сега, што покажуваат овие податоци? Еве да започнеме од тоа, кои болести се најзастапени, од кои болести најмногу страда нашето население во регионот, затоа што вие го покривате регионот, како што кажавме, Охрид, Струга и Дебар. Каде треба најмногу да се стави акценти? Еве, ако треба тука да се едуцира населението, да се набават повеќе лекови за тие болести, така натаму. Значи, рековме, ова е една основа, една база за се понатаму, за една здравствена политика, еве да го сведеме на нашиот регион. Така. Значи, што покажуваат тие податоци кои се слеваат кај вас, од кога ќе ги обработите, од кога ќе ги прочистите, што, еве, тие какви информации ви дават? Значи, анализата на амбулантно-поликлиничкиот морбидитет за 2018 година, бидејќи во тек на 2019 ние правиме анализа за претходната година, од причина што податоците за 2019 не се сите доставени, значи не е завршена година. Така да правиме ретроградна анализа за претходната година. Значи, последната анализа за амбулантно-поликлиничкиот морбидитет според податоците кои што се доставени, значи ако не се сите податоци доставени, не можеме пак да добиеме комплетна и реална слика. Меѓутоа, зборувам значи за 2018 година, според податоците кои што ни се доставени, покажуваат дека доминантни заболувања кои што се регистрирани во амбулантно-поликлиничката дејност, значи највеќе кај матичните лекари, кај возрастната популација се кардиоваскуларните заболувања. Доминантни заболувања кај децата пак и училишните деца
се респираторните заболувања, а во здравствена заштита на жените во гинеколошките ординации се заболувања од групата на генито-уринарниот тракт. Ако гледаме по однос на поединечни диагнози, односно специфичен морбидитет, кај возрастната популација во таа група на кардиоваскуларни заболувања најмногу биле застапени луѓе болни од есенцијална хипертензија, односно од покачен крвен притисок. Кај децата пак и училишните деца, кај кои што рековме доминираат група на респираторни заболувања, најчесто биле регистрирани акутен фарингит и акутен тонсилит, односно воспаление на грлото кај децата. Во дејноста здравствена заштита на жените пак, најчесто заболување било воспаление на грлото на матката. Кај стоматолозите, во стоматолошката дејност, најчесто заболување било дентален кариес. Друга анализа пак, направена на болничкиот морбидитет, на состојбата со болничкиот морбидитет во регионот, покажува дека најголем број на хоспитализации во болниците во нашиот регион, тоа се трите општи болници во Охрид, Струга, Девар и трите специјални болници на нашето подрачје, специјалната болница за нефрологија во Струга, потоа специјалната болница за травматологија и ортопедија во Охрид и за кардиоваскуларни заболувања во Охрид, покажува дека најголем број на хоспитализирани лица биле од респираторни заболувања во регионот. А кога станува збор за, бидејќи најголемиот морталитет е од кардиоваскуларните заболувања, но одма веднаш тука веќе не знаеме кој е на прво место, се карциномите. Значи, кога станува збор за тоа, колкав е процентот, ако имате процент бројки или проценти на заболени, еве во 2018-та, затоа што за неа зборуваме, таа година некако податоците, тие се и најнови, и од кој вид на карцином најмногу страдаат граѓаните во нашиот регион? Малигните неоплазми се наоѓаат на трето место во нашиот регион според како причина за смрт. Значи 13%, скоро 13% од сите умрени на подрачјето се од малигни неоплазми. Значи малигни неоплазми се на белите дробови и на бронхот, кај мажите најчесто, и рак на дојка и на карцином на грло на матка кај женската популација. Значи, податоците се од прилика слични или исти како и во другите региони, затоа што од она што сум го читала, сум се информирала во нашата држава и овие видови на карцином, макар што во последно време и карциномот на дебело црево е доста застапен. И што тука може да се направи, значи како да се превенира, да ако ништо друго да се прават тие прегледи на време, па на време да се открие болеста за да може последиците да бидат помали. Препораките, значи, од тие две анализи, бидејќи станува збор, баш како што рековте, за заболувања најчесто кардиоваскуларни, малигни неоплазми, респираторни заболувања, диабет, мелитус исто така спаѓа или шеќерната болест. Значи, тоа се заболувања од групата на хронично незаразни заболувања кои што се лесно превентабилни. Значи, може со многу малку да направиме ние секој на индивидуално ниво и општеството на општествено ниво, за да овие заболувања барем ги сведеме на минимум. Превентивата на овие заболувања тргнува всушност од причинителите на тие заболувања. Главни причинители на цела група на заболувања се 4 ризик фактори. Според Светска здравствена организација. Употребата на тутун е на прво место, штетната употреба на алкохол, штетните диети и физичка неактивност. Значи, тоа се тие 4 ризик фактори кои што се индивидуални ризик фактори, кои што може да се променат со промена на стилот на живење за да ги превенираме тие болести. Овие пак 4 ризик фактори предизвикуваат 4 метаболни промени во нашите организми.
значи ќе предизвикуваат хипертензија, предизвикуваат хиперлипидемија или покачено ниво на масти во крвта, хипергликемија, покачено ниво на шеќери во крвта. Значи, и доведуваат до зголемена тежина, гојазност или дебелина. Значи, тоа се метаболните промени од кои што тргнуваат заболувањата. Значи, и кардиоваскуларните, и диабетес мелитус, и малигните неоплазми ги имаат тие заеднички ризик фактори, на кои што ако се фокусираме да ги отстраниме, ќе имаме сведување на минимум на овие заболувања. И сега превенцијата е исто така еден дел од превенцијата се разбира од нашата дејност, социјална медицина, бидејќи превенцијата можеме да ја спроведуваме на индивидуално ниво и на општествено ниво. На индивидуално ниво би можеле да и тоа го правиме. Значи, правиме здравствени едукации на општата популација и здравствени едукации на предучилишни деца и адолесценти. Значи, си имаме во програмата здравствени едукации во основните, во средните училишта, во градинките, со соодветни теми. Почнувајќи од лична хигиена, нели, кај предучилишната популација, понатаму со здрава храна, физичка активност, одбегнување на болестите на зависност, значи употребата на тутун, алкохол, дроги. Зборуваме многу во основните училишта, значи целокупно за целиот здрав раст и развој и за пубертетот како една нова фаза, нов период во нивниот живот што ги очекува, да бидат подготвени, нели, за тоа, на сите промени што ги носи и да се всади една здрава основа кај тие деца, значи да размислуваат здраво, да ги одбегнуваат сите тие ризик фактори и затоа напоменувам кога ќе ги држам тие едукации во училиштата дека употребата на тутун, употребата на алкохол, сите тие штетни работи веќе не се никаде во светот, освен во неразвиените земји. Ние имаме едно прашање кое што многу често вака си го поставувам и самата себе си, ама немам одговор. Затоа што многу пати велиме дека порано немало толку болести, не умирале толку луѓето, овие болести порано ги немало и така натаму. Но не, можеби не дека ги немало, туку не биле регистрирани, не биле вака сведени во едно деление статистички обработени, па не сме знаеле колкав е процентот или бројот на оние луѓе кои што починале или кои што заболеле од некоја болест. Но од друга страна пак еве денес кога е ера на современа технологија, сите информации ни се достапни, па сите се трудиме да водиме некаков здрав живот, па тие болести се повеќе некако растат. Каде е тука логиката? Во право сте, може би биле помалку болестите, може не биле регистрирани, не можеме да знаеме, меѓутоа главниот виновник за овие современи болести е глобализацијата. Значи глобализацијата која не помести, ги тргна традиционалните начини на живење кон начините на живење ги прифативме од развиените современи земји, така да... Но некако само негативностите како да ги припаѓаме. Да, значи веќе се тргнавме од трапезата и од домашно подготвениот ручек, сите одиме кон брза храна, значи нешто што е полесно за правење, или готова храна. Во трка сме со времето, значи преоптеретени сме со работните обврски, многу малце време си посветуваме на нас. Од друга страна, тие брзи непланирани урбанизации кои што ни се случуваат, придонесуваат за загадување на нашата околина на секој можен начин. Значи не само на аерозагадувањето, зашто изборевме, нели, и аерозагадување воопшто, туку и загадувањето на околината од бучава. Значи бучавата како ризик фактор е многу голем ризик фактор за нарушување на здравјето на населението, за кое што многу малку се зборува. Значи, таа глобализација, таа непланирана и брза урбанизација се главните виновници за тоа што ни се случува. Од друга страна, ние на индивидуално ниво можеме да делуваме, значи со тие здравствени едукации, еве со промена на животниот стил,
Меѓутоа мора да се покренат тука и општествени мерки. Џабе ние ќе зборуваме колку е штетна цигарата, колку цигарите се отфрлаат од развиените земји, колку Ако тие се продаваат, Да. значи слободно се може да продаваат се и по купат, да. достапни цени се продаваат. Значи би требало тука општеството да се грижи како што се грижат другите развиени општества, да наметне повисоки даноци, на пример за цигарите, повисоки даноци за алкохолот, бидејќи употребата на алкохол сега останало кај нас една чаша ракија и една чаша вино во рете, не навлегувам во тоа, меѓутоа како ризик фактор се зема штетната употреба на алкохол, значи во поголеми количини. Би требало исто така се проба нели со поставување на граници до 19 часот, забрана на продавање на малолетни Но и лица. тоа не вроди тоа некаков Па плод. не вроди со плод затоа што лично мислам дека не беше испочитувано како што треба, беше на хартија, меѓутоа не беше спроведено како што треба и еве веќе мислам Не ни дека не ни функционира, важи тој не беше забрана. веќе, да. Во однос на другите ризик фактори, значи исто така земјите наметнуваат повисоки даноци на храна која што содржи повеќе шекери од предвиденото, повеќе сол. Солта е исто така многу значаен фактор, особено за хипертензијата. А хипертензијата понатаму се кардиоваскуларните заболувања пред се. Значи храната која што содржи повеќе шекери, повеќе соли, додатоци од дозволеното би требало да има не од дозволеното, туку од тоа што е, да речеме, препорачано како здраво, би требало исто така да биде со повисоки даноци. Понатаму, за да може да се натераме ние луѓето да бидеме повеќе физички активни, би требало да има услови за тоа. Значи, ако веќе промовираме возење на велосипеди, не може да го промовираме истото ако немаме обезбедено велосипедски патеки. Овде во Охрид се направија напори, значи се направија некои патеки, мислам дека во тој дел веќе успеа општината нешто да направи. Меѓутоа пак треба многу да се на пешачки зони. Но треба и на свеста на луѓето да се работи, да, пред се. Меѓутоа ако да околината што ги обкружува луѓето ги нуди сите тие услови, веќе постепено тоа ќе навлегува во свеста. Значи, најтешко е да се промени животниот стил. Ако нема мотивација, ако нема волја, во рамките на социјална медицина функционира и советувалиштето за откажување од пушење. Колку е посетено? Имате ли интерес или? Па имаше, кога почнавме, значи имаше поголем интерес, имаше и поголема имаше промоција. ефекти? Да, има ефекти, меѓутоа пак ќе речам, ефекти има само кај луѓето кои што дошле, ама дошле навистина со волја и со решеност да ги откажат цигарите. Сите тие луѓе кои што доаѓаат, некои дошле во советувалиштето од причина што еве ги натерале од дома да дојде, значи им пречело на домашните што се пуши дома или кај тие луѓе значи имаме помал успех. Меѓутоа кај тие што дошле со волја и спремност да се откажат од цигарите, треба само мала помош од нас, не треба многу. Значи ние не правиме кој знае што, тоа е советувалиште, укажуваме прво на штетните ефекти, даваме совети за тоа како може да се справат луѓето во момент на криза. Значи што треба да направат за да ја одбегнат таа криза, за да поминат да не постигнат по цигарата. И ако ги следат тие упатства што ние им ги даваме, тврдам дека секој би можел да ги остави цигарите, односно да се откаже од таа болест. И сега од се ова што ми го кажавте и еве што имае можност и нашите гледачи да го слушнат, сваќам дека се уште ќе ни требат лекари и тоа доста за да не лекуваат, затоа што не ни е нивото толку високо, значи на самосвест за да некако сами работиме на тоа и да се заштитиме и доаѓаме во ситуации кога ни е потребна и неопходна стручна помош, но некако кадар имаме се помалку. Вие и во тој сегмент во вашиот опсег на работа, значи тој сегмент го опфаќа и како стоиме со кадар еве во нашиот регион,
затоа што многу пати кажуваме дека увезуваме доктори од другите градови, односно доаѓаат да помогнат, да пополнат некоја празнина, затоа што или нема кадар, отишле во пензија, па сега се чека некој да специјализира. И што на тој план? Значи, што се прави, каква ни е состојбата? Врз основа на тие податоци што стигнуваат кај нас од лекарите, од сите здравствени установи, значи ние правиме анализа и извештај на организационата структура на здравствена заштита, на мрежата на здравствени установи, на екипираноста на тие здравствени установи со опрема и кадар. Значи ја следиме состојбата, ги правиме тие извештаи и врз основа на тоа предлагаме мерки кои што треба да се преземат. Состојбата во регионот, значи, не е убава, како и во целата земја, впрочем. Последната анализа од 2018 година за состојбата со кадар во Охридскиот регион покажува дека процентот на лекари во групата на здравствени работници со високо образование се намалува и тоа рапидно се намалува од 2016 до 2018. Во 2016 61,7% од сите здравствени работници со високо образование биле лекари вработени во здравствените установи. Во 2017 таа бројка е мислам дека беше 51,7%, а веќе во 2018 48,7%, што е многу малку, од сите здравствени работници со високо образование вработени во здравствените установи се лекари. Другиот проблем е од тие лекари, од лекарите специјалисти, 57% некаде се на возраст над 55 години, што значи дека за брзо време ние ќе останеме без лекари специјалисти, доколку не се направи соодветна замена со нов кадар. Најалармантна е состојбата со педиатрите. 77,6% од педиатрите специјалисти во моментот на нашето подрачје, во нашиот регион, се на возраст над 55 години и 66,6% од лекарите гинеколози. Зошто се дозволило да дојдеме до ваква една ситуација? Знаеме дека општ тренд е оние кои што веќе завршиле медицина или кои што започнале па продолжуваат некаде странство па остануваат таму или веќе готов кадар па заминува таму, знаејќи ги условите во нашата држава какви се и незадоволството на лекарите, кое што е многу и оправдано, бидејќи навистина тешка професија, многу бара жртвување, многу време, многу едукација, а не е многу платена и барајќи подобра екзистенција и подобри услови за работа си заминуваат од нашата држава. Но тука затоа е менаџментот, значи требало да се направи навреме една добра политика и да се согледаат реалните состојби какви се, колку луѓе имаме, колку луѓе треба и за колку време да се пензионираат, па кои ни се нови кадри, па колку време треба за нивна специјализација и така натаму. Тоа некако како да се пропуштило, тука се направил еден голем вакуум и сега не можат работите преку ноги да се решат. Имаше период од 10 години кога немаше никакви вработувања, никакви специјализации во здравството. Значи тоа е голем пропуст. Како резултат на тој тренд ние дојдовме до тоа. Значи лекарите веќе заминуваат во пенсија, младите лекари, актуелна е таа лекарска емиграција, не ни размислуваат да остануваат тука, така да виновни се, значи, креаторите на политиката, на здравствената политика во однос на тие дупки и празнини што се направени за кадарот. Значи, од наша страна, од Центарот за јавно здравје Охрид и од центрите за јавно здравје во Републиката, значи тоа се 10 регионални центри, секоја година изготвуваме ние анализа на здравствен кадар. Таа анализа ја испраќаме до Институт за јавно здравје и Министерство за здравство, што значи дека во Министерство за здравство имаат увид за состојбата, меѓутоа еве не можам да кажам зошто никој не се дрзнал да направи нешто за бидејќи е предвидена таа ситуација да се спречи
ситуацијата во која што сме и која што не чека. Едно време многу тешко и се добиваше државна специализација, приватната е навистина скапа и ретко кој можеш и да си ја дозволи. Па така да останува или како општи лекари, да, без да специализираат, или заминува, или се занимава со нешто сосема друго, затоа што не може да се досовршат. Не само што не се добиваше, туку немаше воопшто конкурс 10 години за било каква специализација, ниту за приватна, ниту за државна, ниту пак имаше некои вработувања како сега што има. Значи, тоа беа сукцесивни случаи на вработување. Значи, јас лично го зафатив тој период на вакуум од 10 години, каде што нема. Еве, јас лично сакав приватно да специализирам, меѓутоа немаше конкурс. Конкурсот треба да го распише медицински факултет за било каква специализација, дали за државна, јавна или за приватна. Значи, имаше период од 10 години каде што ниту имаше приватна, ниту државна специализација, ниту пак имаше вработување во јавното здравство, и затоа колегите работеа по приватни ординации за некои мизерни 10.015, што е испод секакво ниво и секакви стандарди за лекар. Кога ми се случуваат работите, ќе се навратам и на првиот дел од емисијата со азбестот и неговата штетност. Многу не се вознемируваме, не се возбудуваме со чест на некои исклучоци, но кога ќе дојдат последиците, сега што? Што сега да се прави? Значи, треба навистина долгорочно да се размислува, еве, и за тоа, и за некои други проблеми, конкретно и за кадровската политика, затоа што навистина градов и регионов ќе ни остане без стручен кадар во медицината. Рековме, болестите се повеќе ги има, смртноста од нив за жал расте и треба некој да не лекува. Нека размислува државата и тоа сериозно, како да ги задржи младите кадри, како да им овозможи до едукација, да останат тука и да можат да функционираат онака како што треба. Вие знам дека бевте еден период вклучени во образовниот процес. Имавте часови во Средното медицинско училиште тука во Охрид, во медицинската паралелка. Што ги советувавте вашите ученици? Еве, навистина благородна професија и сето тоа, но каде е нивната иднина? Да, многу благородна професија. Па голем дел од моите ученици се запишани на медицинските факултети или на високите медицински школи. Сега тренд некако стана за запишување на средношколците во високите стручни школи, како што се висока медицинска сестра, висока школа, стручна школа за лаборанти, логопеди. Значи, голем дел од моите ученици веќе го продолжија образованието на факултетите или на школите, што мене лично ме радува. А секако дека ги советував да пристапат прво сериозно кон медицината, бидејќи тоа е една сериозна наука со која што не постои друг начин освен сериозно да се пристапи кон неа, да си ја сакаат професијата, бидејќи ако не си ја сакаат професијата, нема сигурно да бидат успешни во својата работа, и секако да одат понатаму и понатаму, да не застануваат на тоа што се. Што значи тоа? Дали да останат во државата или да одат? Во државата. Јас сум секогаш за да се остане во државата. Значи, мораме да останеме во државата за да ние си ја средиме државата, бидејќи никој од надвор нема да ни ја среди. Значи, ако ние си ја сакаме државата, би требало да останеме и да се бориме секој на свој начин, секој во своето поле, за да ја подобриме состојбата во нашата држава. Се надевам дека младите генерации ќе имат такви развиени патриотски чувства, дека не ќе се поведени само од екзистенционалните потреби и потребата од еден поубав живот, и дека оваа држава на вистина веќе ќе си го зафати онај вистински правец и ќе биде една држава во која што сите убаво ќе живееме и ќе ги имаме сите оние потребни, барем да речеме основни услови за живот, и кога зборувавме на тема здравство и за лекување. Благодарам за учеството во Лупа и она што
некои теми кои што можеби не беа толку актуелни ги актуализиравме, дадовме можност за размислување. Благодарам и на вас за поканата.